Кратки најави за денешниот дневник. Охридските училишта вложуваат напори да ги имплементираат препораките за штедење струја. Владата има прецизен план за енергетската криза и пребродување на предстојната тешка зима, тврди премиерот. Прв Охридски фестивал на виното ќе се одржи предстојниот празничен викенд. Охридскиот пливачки маратон со учество на 8 пливачи ќе се одржи во сабота на 10 септември. Дефект на главна водоводна цевка остави голем дел од Охрид без вода. Со содржините на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 24 степени Целзиусови. Во среда во Велика Британија, западна, северозападна и во поголем дел од централна Европа ќе има услови за нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Услови за слаб дожд се очекува и во источна европската низина. Во останатите предели од Европа претежно сончево време со локална облачност и релативно топло. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и потопло време со појава на локална облачност со пораст на дневните температури. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 24 до 32 степени. Во Македонија во среда, свежо утро со пат на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од 9 до 18 степени. Во текот на денот ќе преовладува сончево и потопло време. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 22, односно до 31 степен. УВ индексот ќе има вредност 6. Во Охрид во среда, по свежото утро со температура од 13 степени, во текот на денот сончево и топло време со максимални 26 степени. Во четврток и петок сончево и топло време со дневна температура до 27, односно до 26 степени. Во сабота претежно сончево време со појава на локална облачност и топло, минималната температура од 17 степени, додека пак дневната ќе се искачи до 27 степени. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Гроје, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ.
Охридските основни училишта се придржуваат на задолженијата за намалување на потрошувачката на електрична енергија, но потребни се долгорочни решенија за енергетска ефикасност како би се справиле со поскапувањата. Основните училишта во Охрид, во рамки на своите можности и надлежности, се придржуваат на усвоениот сет препораки и задолженија за намалување на потрошувачката на електрична и топлинска енергија кои веќе стапија на сила со почетокот на новата учебна година. Во основното училиште Христо Узунов веќе ги исклучуваат непотребните светилки во школскиот комплекс, а директорката Марина Георговска истакнува дека од голема помош за постигнување на заштедите на предвидените 15% ќе биде и енергетско инфраструктурното подобрување на капацитетите на училиштето како дел од проектот на Светска банка. Во кој проект спаѓа, значи, фасада на целосното училиште наше и спортската сала? Мислам дека со тоа ќе добиеме и во топлатната, и во електричната енергија. Заштеда до 30% се предвидува со промена на фасадата. Исто во проектот од Светска банка имаме промена на дограмата, внатрешната дрвенарија вратите и LED осветлување. Значи, со тоа LED осветлување, јас мислам дека во ова училиште ќе се постигне таа заштеда од 15% што предвидува владата. Најавено е проектот да започне со реализација за време на зимскиот распуст, а ги офаќа и основните училишта Свети Климент Охридски и Братство Единство Охрид. Поскапувањето на енергенците и најавите за тешка зима кај нас и во Европа наметна потреба да се работи за долгорочните решенија за енергетска ефикасност. Сметките за струја, значи, тенорно се покачени. Како би се справиле? Значи, ние тука можеме да се справиме единствено со намалување на осветленоста на училиштето за време на вечерните часови. И искрено, значи, тука веќе заедно со општината веќе сме вклучени во изработка на студио за изработка на енергетски ефикасно училиште, па се надеваме во наредниве 2-3 години дека тоа ќе се имплементира и ќе станеме енергетски ефикасно училиште со цел да се намалат тие трошоци. И од основното училиште Григор Прличев вела дека вложуваат напор максимално да се намали потрошувачката на енергија искористувајќи ги можните начини. Во развојниот план на училиштето веќе е внесена идејата за вградување на фотоволтаици, но потребно е да се разработи начинот на реализација, вели директорката Лилијана Евтимовска. Помеѓу родителите се шират информации дека можни сценарија за постојната зима се продолжувањето на зимскиот распуст или враќање на онлайн наставата како во пандемијата. Меѓутоа, во јавноста преовладува ставот дека и во енергетска криза, а заради квалитетот на наставата, училиштата се последни кои би се затвориле. Планот за тоа како да се пребродат есента и зимата преку ангажирање на сите ресурси на државата за максимално производство на собствена енергија е договорен и веќе се работи на негова реализација, истакна премиерот Димитар Ковачевски по денешната седница на Советот за безбедност. Подготвување на сите ресурси на државата за максимално производство на собствена енергија ќе биде фокусот на владата во предстојниот период, соопшти премиерот Димитар Ковачевски по завршувањето на денешната седница на Советот за безбедност. Тој посочи дека во најтешкиот период од 1 октомври до април следната година, целта е на сите граѓани, ученици, студенти, средни, мали и микробизниси да им се обезбеди најниска можна цена на струјата со задржување на ефтината тарифа и 24-часовна достапност без рестрикции. Планот е договорен, денеска презентиран и веќе се работи на негова реализација, кажа Ковачевски. Планот за производство на ЕСМ, Државната компанија за производство на електрична енергија, оваа година ќе го зголемиме за 25%. Се направени следните активности, кои што се дадени како задача и задолжение на соодветните компании, министерства и институции во електроенергетскиот сектор. Обезбедување на јаглен, потребен за производство на електрична енергија во рек Битола и Осломе. Обезбедување на мазут, потребен за производство на електрична енергија во ТЕЦ Неготино и потребен за производствениот процес во рек Битола и во Осломе. Обезбедување на газ, потребен за производство на електрична енергија во ТЕТО и во когенеративната централа КОГЕЛ во собственост на ЕСМ, обезбедување на дизел гориво
и обезбедување на дополнителна електрична енергија. За обезбедување субвенционирана енергија за граѓаните и малите предпријатија ќе бидат потребни околу 300 милиони евра за следните два квартали, а Министерството за финансии веќе работело на нивно обезбедување. За бизнисите ќе се обезбеди струја по цена пониска од берзанските. Но постојат и ризици, посочи премиерот, поради можни испади заради застареност на опремата во некои блокови, стари по 45 до 50 години, но и во однос на цените во светски рамки, евентуални забрани за извоз на природен газ и други суровини за производство на електрична енергија. Бараме штедење на енергијата од сите граѓани и бизнисот. Но пример за тоа ќе биде прва владата, владините и јавните институции согласно објавениот план за штедење од 1 септември. Истиот од наша страна ќе го зајакнеме. На седницата покрај членовите на Советот за безбедност присуствува и вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики, како и министрите за финансии Фатмир Бесими и за економија Крешник Бектеши. Поради пукната главна водоводна цевка на улицата Светина Омохридски, денес од пладне беше прекинато водоснабдувањето во поголем дел од Охрид. Локацијата на дефектот на цевката со профил ФИ 300 мм на тешко пристапен терен над бензинската пумпа Макпетрол ја отежна санацијата. Како што гледате, настанат е значи, голем дефект. Пукната е цевка со голем профил ФИ 300. Цевка која што го снабдува по големиот дел на градот, главна водоводна линија. Дефектот настанал во раните утрински часови, уште пред неколку дена. Но поради гужвата во градов и туристичка сезона, моравме да најдеме по пристапно решение за да можеме за да не облокираме градов. Се надевавме дека ќе го завршиме без поголеми последици, но мораше да се затвори вода, како што и самите гледате, истече голема количина вода. Мораме да уште некоја минута да почекаме да спласне водата, за да може да се работи на дефектот. Се надевам дека активирани се сите екипи од теренската служба, и се надеваме дека во најбрз можен рок дефектот ќе биде саниран. Се надеваме дека градов забрзо ќе добие вода. Бидејќи се работи за главна водоводна линија, средната зона на градот, значи поголем дел од градот е без вода моментално. Во Охрид ќе се одржи првиот вино фестивал. На штандови ќе има дегустација на македонски и охридски автохтони вина, но и винари од соседството и европските земји. Целта на манифестацијата е продолжување на летната туристичка сезона. Охрид го добива првиот вино фестивал. Почнувајќи од четврток во следните три денови овој празничен викенд на градскиот кеј ќе се одржи првиот фестивал на виното. На него ќе бидат промовирани македонските и охридските автохтони вина, но ќе учествуваат и винари од соседството и европските земји. Целта на манифестацијата е продолжување на летната туристичка сезона. Ке донесеме десетина винари македонски, ке донесеме и неколку возници на вино, исто така ќе биде и винари, мислам, вина ќе има и од Шпанија, така да се надевам на една голема понуда на вина, да може да се проба, да се дегустира вино. Покрај штандовите со квалитетно вино кое ќе може да се дегустира по економски цени за забава ќе бидат задолжени охридските бендови Камелеон и Бекдор Бенд, а свој настап ќе има и Гјоко Таневски. На фестивалот ќе настапат и DJ Вино Фест Фолтин, Александар Јосифовски, Ареа, Наум Петрески, Нина Јанева и Супер Хекс. Стварно имаме, ние разговараме веќе многу години дека е потребен еден, можда и на некој начин и поголем фестивал од Скопје, пошто винариите од соседството сакаат да дојдат во Охрид. Не за некој маркетиншки оваков однос, но како фестивал, како ситуација која веројатно ќе ја разгледуваме со градоначалникот понатака, да направиме стварно еден многу добар фестивал, кај што ќе може да истакнем, пошто Македонија е винска земја. Мислам, луѓето сакаат да дојдат тука, многу од винариите од странство и купуваат вино од кај нас, овај грози од кај нас прават вино. Намерата на нас како локална самоуправа за она што треба да трае од сеја понатаму како винофест, секако дека нотата, односно, пак ја кажам, бардо дека сум градоначалник, нотата на винофестот и изгледот ќе го дават секогаш охридските изведувачи и оние кои што буквално за градот се успеале да станат одреден бренд и со тоа да го представуваат градот гордо секаде. Винофестивалот се планира да премине во традиција. Идната година ќе биде збогатен и помасовен, но поради есенската берба на винариите ќе се одржува на стартот на туристичката сезона.
Индексот на цените на угостителските услуги во август 2022 година во однос на истиот месец од предходната година е зголемен за 16,7%. Кумулативниот индекс на цените на угостителските услуги за периодот јануари-август 2022 во однос на истиот период лани е зголемен за 9,9%, додека во однос на декември 2021 година за 8,2%. Според Државниот завод за статистика, индексот на цените на угостителските услуги во август 2022 година во споредба со јули 2022 година е зголемен за 0,7%. Споредено по групи на услуги, зголемување е забележано во групите храна за 1%, алкохолни пијалоци за 0,4% и безалкохолни пијалоци за 0,3%. Охридскиот пливачки маратон ќе стартува во продолжениот празничен викенд. На 25-километарската патека Климе Савин ќе пливаат пливачи од 5 земји од светот. За да се врати изгубениот сјај од минатото, ќе се организираат бројни пропратни содржини. Охридскиот пливачки маратон ќе се одржи на 10 септември. Традицијата продолжува со маратонското пливање по заложбите на Општина Охрид да не изгасне најстарата и најпрепознатлива спортска манифестација во градот. За помалку од 2 недели локалната самоуправа вложи напори и обезбеди средства за негово одржување. Се јавија и голем број фирми од Охрид и регионот да го помогнат финансиски одржувањето на маратонот и да ги покријат трошоците за патување на маратонците. Општина Охрид заедно со Агенцијата за млади и спорт и Општинските пливачки клубови се изборија со задоцнување сепак да има Охридски пливачки маратон, кажа градоначалникот Кирил Пецаков. Во пракса покажа на кое што претходно го разговарав дека маратон е тешко да се организира во краток период, меѓутоа добро што ќе успешно ќе изгледа буквално светски, ќе биде пример како треба наредниот и токму затоа уште од октомври ноември оваа година ќе започне организацијата на наредниот Охридски пливачки маратон и никогаш повеќе нема да биде доведен во прашање дали ќе се одржи или нема да се одржи. На 35-тото издание на Охридскиот пливачки маратон во краток период се пријавени маратонци во машка и женска конкуренција. На 25-километарската патека Климе Савин ќе пливаат маратонци од нашата земја и од повеќе странски земји. Пријавени се 8 пливачи од 5 земји, информира Ристо Јанковски од организациониот пливачки одбор. Во склоп на маратонот организиравме и дополнителни содржини кои се одржуваат оваа година, се со цел да му даваме сјај на маратонот, да го вратиме на сјај што беше изгубен во минатото. Во четврток на 8 на плоштадот Табана, тој плоштадот кај Долна Порта, ќе се направи една презентација на сите пливачи, ќе имаме изложба на стари фотографии од минатото и проекција на еден документарен филм Охридски пливачки легенди. Во петок истото ќе може да го видат децата од основните средни училишта. Спортската манифестација Охридски пливачки маратон ќе биде збогатена и со други пропратни содржини. Средношколците од Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во соработка со UNDP ќе одржат екоработилница на тема заеднички перспективи младите за Охридското езеро. Спортската манифестација ќе биде збогатена и со музичка програма со концерт на Охридскиот ансамбл Билјана Јуниор. Денеска во 3 часот во Охрид, полициски службеници од СВР Охрид лишиле од слобода 34-годишен охриѓанец. Тој се сомничи дека предходно со употреба на физичка сила и подесен алат влегол во куќа во Охрид и одзел пари, накит и други вредни предмети. Дел од одземените предмети биле пронајдени и вратени на собственикот. По документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димоски. Во продолжение да ги проследиме вестите од светот. Британската кралица Елизабета денеска ја прифати оставката на Борис Џонсон. Тој пристигна во замокот во Шкотска за официјално да ја понуди својата оставка и да ја отвори патот на Лиз Трас да го наследи на премиерската функција. Лиз Трас по официјалното именување од кралицата ќе се врати во Лондон. Новата премиерка денеска најверојатно ќе избере нов кабинет. Ова е прв пат во 70-годишното владење на кралицата Елизабета предавањето на власта да се одвива во Балморал во Шкотска, наместо во Бакингемска палата во Лондон. Церемонијата беше преместена во Шкотска, бидејќи 96-годишната кралица има проблеми со движењето.
Најмалку 65 лица загинале во разорниот земјотрес од 6,8 степени кој го погоди Сечуан во Кина. Речиси 250 лица се згрижени поради повредите во катастрофата, а десетици се тешко повредени, јавуваат кинеските медиуми. Се стравува дека бројот на жртви ќе расте. Спасувачите работат на извлекување на повеќе од 200 луѓе заробени во зоната на земјотресот. Се работи на обновување на телекомуникациските услуги и водоснабдувањето, како и доставување храна на жители погодени од земјотресот, пренесуваат државните медиуми. Според известувањето на државната телевизија, енергетската, водоводната инфраструктура и телекомуникациите биле сериозно оштетени. Исто така, соопштено е дека околу 240 куќи се срушени, а оштетени над 13.000. Рускиот председател Владимир Путин денеска присуствуваше на големата воена вежба Восток 2022. Во вежбите покрај Русија учествуваат и неколку руски соседни земји, Сирија, Индија и Кина, изјави денеска портпаролот на Путин Дмитрий Песков. Воените вежби започнаа на 1 септември и ќе траат до утре. Според Москва, во вежбите учествувале повеќе од 50.000 војници и повеќе од 5.000 парчиња воена опрема, вклучувајќи 140 авиони и 60 бродови. Слични вежби последен пат беа одржани во 2018 година. Инстаграм доби казна од 450 милиони долари од ирските регулатори за злоупотреба на детската приватност. BBC пишува дека долготрајната жалба се однесува на податоци од деца корисници на платформата и тоа најчесто нивни телефонски броеви и електронски адреси. Од матичната компанија на Инстаграм, Мета, соопштиле дека планираат да поднесат жалба, бидејќи ова им била трета поред казна што им ја врачуваат регулаторите. Оттаму со појаснување дека профилот на секој корисник под 18 години автоматски се поставува како приватен за да може само луѓето кои тие ги познаваат да ги гледаат работите што ги објавуваат. При тоа додаваат од Мета дека возрастни луѓе кои децата корисници не ги познаваат не можат да им испраќаат пораки. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.